Два автобуси, две нови транспортни возила и алат ќе набави јавното претпријатие Стипион наскоро, потврдува директорот Панче Стефановски. Ќе набавиме два нови автобуси и ќе набавиме најмалку две возила за транспорт на работници до работните позиции и за подобро функционирање на дејноста јавни паркинзи. Со новите автобуси ќе се зголеми квалитетот на градскиот линиски превоз, а со новите транспортни возила претпријатието ќе ја зголеми ефикасноста во работењето. Јавното претпријатие Стипион минатата година финансиски ја заврши позитивно и на претпријатието му отвора можност за стабилност, инвестиции и подобар одговор на граѓанските потреби. Јавното претпријатие Стипион изминатата година ја заврши со финансиска добивка од 1 милион и 200 илјади денари. Ова добивка, условно кажано, бидејќи наша цел не е да генерираме добивка, туку со рационализирање на расходите, со домаќинско работење, да успееме да заштедиме средства кои потоа ќе ги инвестираме во развој,